Dobar ден, почитувани гледачи, голем поздрав до сите вас пред малите екрани. Се надевам дека сте расположени за едно ново интересно дружење со мене и со мојот денешен гостин, се до самиот крај. Така да следите 40 на минути, јас ви ветувам и ви гарантирам одлична забава. А, ми влезе гостинот во кадар. Не, добро се шегувам. Да, веќе видовте за кој станува збор. Еве го Ѓоко Јови, ќе ми биде денешен гостин. Обично секогаш имам толку многу убава најава, но нема да се поштедам. Значи Ѓоко секогаш кога е наш гостин, секогаш убаво се поминуваме. Човек со кој што некако многу позитивна енергија се разменуваме, не само што пееме, не само што наградуваме наши гледачи, така ќе биде и денеска. Неколку од вас кои што ќе се јават ќе го добијат неговиот албум, но и секогаш имаме убав разговор за фамилијата, за децата, за успехот, за среќата, за турнеите, за што ли уште не. Ѓоко, добро дојде во емисијата. Добро ве најдов. Пред се благодарам Јелена на поканата во оваа прекрасна емисија и навистина од срце ќе се благодарам за преубавата најава. Така, Ѓоко, нешто кое што посебно ми се допаѓа на тебе, само што ќе му го отворам профилот, нешто кое ќе стави на Фейсбук, е тоа што го гледаме некако поврзаноста на Ѓоко со децата, со сопругата, некако цел твој профил, еве веќе ако зборуваме кој ќе отворам на тебе, се ми е љубов, се ми е среќа, се ми е песна, мислам да ти е мерак човек за... да ти биде пријател. Да, вака. Навистина тоа тоа е нешто мое кое што е, ќе кажам, длабоко во моето срце, во мојата душа, во целото моје тело, кое што навистина сакам на некој начин така да, тоа да го изразам. Тоа не е нешто направено, пример, намерно или, ајде сега ќе споделам нешто намерно. Тоа ништо не е намерно. Еве, Бог ми е сведок за сето тоа. Секогаш се случуваат работите спонтано. Спонтано, сите работи се случуваат спонтани. Ке, пример, ке седнам нешто да компонирам или нешто во тој стил да пеам со синот, со керката, ке се набаци малиото, негде ке влезе случајно. И тие ми се некако најсладки видеа и знам дека публиката тие многу видеа, многу ми ги прифати, многу ги сака и секојаш кога и каде и да одам, со кого и да се дружам, секојаш обавезно прво нешто тоа, кога ќе објавите нешто ново од тебе со децата, со сопругата, нешто во тој стил и секогаш е тоа добро дојдено за нив. Так, Ѓоко, кажи ми, дали си замислувал дека имаш големо семејство? Дали сам замислувал? Па, предпоставам, кога си бил млад, да, си викал, било, сакаме едно било, дете, да речеме две. Значи, Елена, на мене ми било голема желба. И таа желба мене веќе, мислам, голем сон, и тој сон веќе ми се оствари. Иако никогаш не е доволно со дечиња, јас и сопругата повторно размислувам и на повеќе деца, иако е тешко, искрено е тешко да се... веќе немаме проблем пример со Теодора и со Михаел. Јоан е такво темпераментно дете. Јас тоа можеби по ново е кажано сега темпераментно, туку јас би рекол дека е немирно. Дека е немирно, иако почна веќе малце да се смирува. Така да малку се тешки моментите така со малите дечиња, но не знам, јас пак ќе кажам, јака и душа на Ивана, она е тука секоја со нив. Јас сум тука со нив да се изиграм, повеќе сум, што се вика, надвор отколку со нив, но првото слободно време јас го трошам максимално на нив. Така, многу сакам Ивана да ми биде гостинка. Стопати сум го кажала тоа и никако да ја доведеш. Стопати ја ви кажав да ќе Ивана, не гледа ли Ивана или на работа се? Стопост, стопост. Ивана, дајте, молам те, замолувам да ни дојдеш, да ни бидеш гостинка во емисијата. Сакам сите заедно да ве видам. Еве јавна отворена покана по стоти пат. Еве, јас ветувам дека барем за најбрзо време само да видиме со Теодора да биде слободно со школото, со смената да видиме како ќе биде, што ќе биде. И еве јас ветувам дека ќе дојдеме на емисија фамилијарно. Можеби тука Јоан можеби нешто и ќе преврне, ама ќе се извиниме однапред. Не, таман работа, нема проблем. Знаеш како, некако сакам да ве доловам сите како семејство, не ние да дојдеме кај вас, не ти да дојдеш сам кај нас, туку сите комплет. Знаеш, да не биде сега фотографија, јас ќе пуштам, добро, еве го Ѓоко со фамилијата, да, супер е сето тоа. Вие одлично функционирате сите заедно. Јасно ве видела барем во живот, сакам и гледачите да го доловат тоа. Да, супер си, супер е. Да, навистина, јас ќе кажам дека, еве, моето семејство ми е пред се на прво место. Па после тоа си ја ставам мојата работа, моите пријатели, иако тоа е цел дел од мојот живот, но моето семејство ми е на прво место. На прво место, така и треба да биде. Ѓоко, предпоставувам дека вака генерално кој ќе си го погледнеш животот назад, еве сега си реализиран татко, среќен сопруг, еве три деца, сопруга, сопругата си има свој бизнис, ти си ја тераш својата кариера. Верувам дека на почетокот не било така, нели животот велат никој не галел во текот на годините. Да, на почетокот имавме ние толку
турбуленции, толку тешки работи, толку трнлив пат за да стигнеме до некое ниво. Јас не би рекол дека сме ние на некое многу добро ниво или так. Но пак ќе кажам дека сум благодарен на Бога што сме еве овде до ова ниво, така да со помош на Господ, со слава на Бога, така да стигнавме до што стигнав. Так, тоа ми се допаѓа што си благодарен. Некако луѓето забораваат да бидат благодарни за тоа што го имаат и секогаш сакаат се нешто повеќе. Дај. Видете, ние, јас и мојето семејство премногу веруваме во Господ пред се. И ќе кажам едно нешто, можеби некои луѓе нема да ме разберат, но се надевам дека сите ќе ме разберат. Првото што треба ние да го направиме штом станеме од спиење. Прво треба да се заблагодариме. Треба да благодариме и кога ништо не ни се случува. Не така само е. Кога некој ќе ни даде нешто. Треба да сме благодарни на самиот живот, на самото тоа што Господ не благословува и иако ние не заслужуваме. Никој од нас не заслужува, но так. Господ е толку добар и не благословува, така да славам на Бога. Така е, да. Гледам дека сте големи верници, се подготвувате ли за најголемиот христијански празник, Великден? Се подготвуваме како и сите, така и ние, сигурно. Така, 100%. Да. Гјоко посебно се подготвува за Великден. Имаме едно видео кој што би сакал малку подоцна да го пуштиме. Да, тоа е баш специјално песна за Великден, некако за Великден, во домашна атмосфера. Ти ги читав интервјуата како дошло до песната, па, дека да, секако било спонтано. Тоа е све спонтано. Барем во последно време све што се дешава кај мене, све е спонтано. Ништо не е со намера. Може би со намера нешто се работи на спот. Так. Може би на спот се организира спот, тоа е со намера, затоа што треба се најдат соодветни локации, треба да се најде се да биде на своје место, но песна, не знам, спонтана песна е најслушана и најдобра, барем за мене. Може би другите нема да се согласат, но за мене спонтана песна е најдобра песна. Така, а песната е нешто кое што повикува за сите нашинци кои што се надвор од Македонија да се бидат дома, нели за Великден дома треба да се биде. Посебно треба да сме дома, има некоја. И нашинците, еве сеќавам ги спомнам и воедно ќе си ги поздравам нашинците што се надвор од Македонија, навистина од цело мое срце го испраќам овој бакнеж до сите нашинци што се надвор од Македонија. Ја знам нивната желба. Нивната желба секогаш е да во секој момент нивен слободен момент они сакаат да се во Македонија. Како не секако? Сакаат, а буквално нели и старите како што велат кај да си треба да си дома за Великден и го добив тој прекрасен текст од Александар Стефановски кој што навистина е еден од може да кажам еден од младите текстописци, да не кажам, но ќе кажам, навистина е еден од за мене барем најдобар. Сега во моментот млад дечко кој што е капацитетен за текст да напише, значи навистина за мене врв. Така да. Иако има многу други во други стилови, ќе се надоврзам, ќе ја поздравам Ена која што навистина ми направи еден прекрасен албум, еве баш албум од Корени. Осум песни се нејзини, деветата песна е на Миле и на Марина, а како композитор на другите осум се јавуваат како што реков Магдалена и Лазар. Да. Тоа се еден тандем кој што мислам дека за секој што останал. Никој па да. Да. Токму така, кога сме веќе кај Великден, цело време се по турнеи, цело време шеташ, цело време патуваш, ти барем го разбираш тоа колку нашинци верни светов сакаат да се дојдат па, дома. Вака, сега, еве, баш сега пред Великден, вчера се вративме од Аустрија, имавме еден концерт, прекрасен концерт, мора да ги поздравам во Виена и еден прекрасен концерт во Линц. Тоа се луѓе кои што имаат навистина голема душа, големо срце, голема љубов кон, пред се ќе кажам, кон музиката и навистина како што го напишав тоа, иако беше тоа напишан статус на Facebook за неполни 20 секунди, но тоа во тие 20 секунди јас сакав да изразам навистина тоа што го чувствувам во самиот момент. Тоа се луѓе кои што навистина знаат да уживаат. Знаат и знаат да те испочитува, знаат да испочитува. Мислам, сите меѓу себе знаат да се испочитува. Тоа навистина ми остави еден многу голем, не знам, многу голем момент кој што навистина нема никогаш да го заборам. Јас навистина сега сакам македонската фаланга во Виена да ја поздравам. Исто така, моите другарчиња кои што се во Линц, да се го поздравам Лазо, Горан и другите останати веќе. Се извинувам ако ги заборав другите. Така, мислам дека и сите нашинци кои што не гледаат сега затоа што не одиме на секаде ни светот, може да се поздравиме Австралија, нашите да.
ги имаме на секаде и еве ве покануваме сите да ни се јавите до крајот на емисијата Словно, и да се слушнеме. Целиња ќе подариме. И целиња имаме подароци, имаме. Ѓоко, знаеш нешто што е интересно, на пример, нели, еве некое чудно, на пример, се ние посакуваме да заминеме нели цело време. А, ќе одам да живеам во Австралија, нели, повеќе пари, подобра работа, се тоа, но некако после сакаш да се дојдеш дома. Ние всушност не цениме, не цениме што толку имаме. Сите сакаме да заминеме, сите сакаме да одиме, нели, на секој му се појавила таа желба, но оние кои што заминале точно знаат што изгубиле тука. Па да, види, Јелена, јас тоа најмногу убаво, мислам најубаво си го познавам затоа што еве ние бевме 2 месеци во Австралија и јас навистина не знам некои луѓе пример заминуваат без семејствата, дали мажот, а повеќето се машките ќе заминат, фамилијата си оставаат и мора да се таму не знам колку години за да добијат таму некој си документ за да, да. Значи јас навистина после ајде можеби некако се издржува првата недела, леле, после втората недела веќе јас само не знам како тие издржуваат толку време. Да, има луѓе со години, како што кажа, кои да, што се таму. Со години, навистина со години. И комуникацијата има на интернет. Неколку пријатели кои што со години, еве баш сега кога бевме Австралија, со години не се вратили и едве чека да се вратат. Леле, можам да замислам колку е голема желбата да се дојдат дома, посебно за празници, веле, нели Божи, Великден, тие се празници кои што треба да се ги поминеме во кругот на семејството. Но искрено ќе кажам, а ние сме разделени. Искрено ќе кажам дека стварно еве бев во повеќе држави. Сите држави си имаат своја убавина и се навистина многу убави градови, но искрен ќе бидам дека ниту еден град не е како Скопје, како нашите во Македонија и ниту една држава не е како Македонија. Ама арно викам јас, тука си е многу убаво, малку повеќе пари да имаме, малку повеќе да, пари, ние нема да сакаме да се таа слобода. Па каква е таа работа 2-3 сати, после се цело време по кафиња, значи немаме таква слобода. Тоа го нема нигде во Македонија. Имаме природа, имаме лепота, таква убавина имаме што не знаеме да си земеме. Надвор Македонија навистина многу се работи. Се работи. Да, па нема таму се работи, луѓето таму работат по цели денови. Многу е озбилно. Озбилно е во работата. Овде кај нас може и на сред работно време добро правам пауза и на кафе. Да, и па таа пауза е цел сат. Па како? Ама јас зашто велам, тука имаме ние многу убавина, само треба повеќе пари. А вака ке сега ќе биде и тоа. Е, секако што не било па и тоа. А имаме ни видеа, тоа се сега еве првото видео кое што го зборувавме. Не спотот режија, спотот ќе го ставиме за малку подоцна. Видео број 1 може да одиме. Тоа е видео само да ми кажеш од сега последното. Не знам, треба да да, уствари ова е од Линц, од последниот концерт, да, во Линц. Така, би сакала да им покажеме на гледачите како Ѓоко се поминува кога ќе замине да. Некаде на некое. Може, ова не е на турнија, е на настап некој или како? Ова е овој концерт во Линц, да. Добре. Во Австрија се кажа. Имаме да. Кратко видео од една минута луѓе само да погледнете што се случува на настапите на Ѓоко. Ова секогаш ме подсетува на моменти кога Македонија била обединета, посебно кога доживеавме овој успехот со кошаркарите, некако преголеми емоции, браво. Па види, и баш поради тие причини на сите наши успешни работи, значи еве и кошаркарите, и фудбалот, и сегде, значи знаат овие песни да ги испеат. И кади да победиме, секогаш знаат да ги испеат овие песни и кога ќе видам таква енергија на нашите концерти, во тој момент се осеќам дека ние победивме.
Победивме, македонскиот народ победи и ги пееме, но тука, не знам, сега на снимката не е толку доловено колку што е во живо. Адреналинот и викањето, значи, еве на страницата кај мене на Facebook, кој сака може тоа да го примети, значи бендот и музиката не се слуша доволно од пењето. Значи тоа е вриштење, викање и можам да кажам само голем браво за таа публика. Така е, да одиме со видеото број 2, тоа исто настап, сега може нема се потсетиш, сега ќе го видиш и од да, и ова е, Ива е, да, да, и ова е во Линц. Да, и ова е во Линц, да. Хајде да видиме што друго испеал Ѓоко. Е, јај се разиграв тука. Дајде извиеме по едно оро, Ѓоко, што? Па затера нема убаво. Нема проблем, никој пат. Леале, можам да замислам колку им е убаво на нашинциве вака, кој ги слушаат македонските песни. Убаво и навистина се гордеам со тие луѓе кои што навистина знаат да уживаат. Објавуваме концерт и концертот се распродава, па не знам, за многу краток период. Така да, еве сега веќе најавуваме некои втори концерти таму во Линц и Виена, така да тоа ќе бидат многу по-големо бројни. Така, турнеа нешто или сега само што се врати од Австралија? Па се вратиме од Австралија, но пред една недела веќе договоривме за наредната година, февруари-март, повторно сме Австралија. Да, колку време ќе да нема? Па февруари-март, два месеци. Два месеци. Близу два, не се цели два, но горе-доле. Само одиш вака, нели? Тука си е семејството си има обврски, сопругата си има обврски. Да, па еве, имавме некоја прилика сега, ноември, да одиме со Ивана во Австралија, но нешто се пролонгира, со проблем со визите, така да остана за друг пат. Добро, што се мора, нели? Да. Тоа е работата. А јас би сакала да ги позадам и нашите гледачи дека секако можат да ни се јават овде во нашата емисија. Јас имам 4 примероци од последниот албум на Ѓоко, тоа се Корени, 9 преубави песни кои што верувам дека многу ќе ви се допаднат. Еве ги вака, како што кажав, 4 примероци од видеата, слободно од CD-ата се извинувам. Слободно можете да ни се јавите и да си ги добиете, ќе ни треба само ваши податоци, име и презиме. Ѓоко, мислам дека, додека да ги вклучиме гледачите, е убав момент сега да го пуштиме видеото, за кое што зборуваме, Велик ден. Да. Песна која што, како што кажав, дефинитивно изнудува многу емоции. Не очекував ништо помалку од тебе. Мислам, тоа е нешто кое што, не знам, ги сплотува некако луѓето. Музиката има таква, некоја моги да не... Точно, да не обединува, секој семејство буквално го сплотува, затоа што навистина текстот е направен на едно високо ниво кое што покажува една голема љубов во едно семејство и секој човек дека навистина има голема желба да си дојде дома за Велиден, кај да е дека сака да биде дома за Велиден, така да останува да ја слушнеме песнава и самата песна да открие се. Самата песна, токму така. Режија, доколку е подготвено видеото, јас ќе ве замолам да го пуштите. Неколку минути уживаме со неговата песна. Јас верувам дека ќе разбуди многу емоции во вас, ама повторно ќе кажам, уживајте. Си дојда за Великден, да поминам на прагот, си од изморен, да си видам мајка мила, да соберам трошка сила, да ја прегрнам, да не заплачам. Да соберам трошка сила.
ja pregrnam, a da me zaplača. Tugi na kosi, džir teška, mina tešna lan. Dolgo vreme, majka srekna, ne si legna. Gleda, skoro se kojde. Eve, ja si stignam doma, baš za velik den. Vnuci gleda, sol zironi i gipak muva. Moji čeda porasnale. Колку убаво. Целото семејство на Ѓоко во едно видео. Верувам дека прифатија без проблем да бидат. Имаше можеби мал дел од еден таков проблем кој што бабата не кеше да се појави, па малце со повеќе убедување да прифати, но мора пред се да се ја поздрава мојата бабичка, баба Митра, поздрав до неја, која што од глуми како една врхунска глумица. Да. Да, се гледа дека е тоа така. Мислам дека и во скоро време може актер да стане. Може во некоја серија. Навистина, одглуми прекрасно, со емоции, и повеќе луѓе мислам дека имаат кажано за баба дека одглумила врв. Да, се гледа тоа. Целото видео е феноменално. Ѓоко, и текст, и музика, и мислам што е да испофалам јас. Еви, гледачите ќе кажат, знам дека веќе имаме некој гледач на телефонската линија. Ало, добар ден, дали се слушаме? Ало, добар ден. Кој не се јавува? Елена, здраво. Снежана е на телефон. Поздрав до тебе и до Ѓоко. Голем поздрав. Благодарам. Ја обожавам неговите песни и него лично. Благодарам. Како човек. Па, се најубаво му посакувам цел живот. Да има многу, многу песни. Цел живот радосен да му биде, така се низ песна да му поминува. Животот песна да му биде. Благодарам, да. Снежана, да сте здрави и живи ви. Од каде ни се јавувате, Снежана? Од Скопје, од Скопје. Од Скопје. Ви се допадна ли сега видеото за Велик Ден? Да, премногу. Со многу емоции, немам зборови. Вие каде ќе бидете за Велик Ден? Никаде дома. Нормално, дома, да. Дома, да. А доколку сте дома, и ве кажавте дека ќе бидете дома, може да уживате во песните на Ѓоко од неговиот последен албум Корени. Вашите податоци веќе ги имаме тука, CD-то ќе ве очекува во Канал 5, веќе од денеска можете кога сакате да дојдете да си го подигнете. Да. А дали би можело место мене друг да го земе? Може, нема проблем. Нема проблем, само нека се најави дека е во ваше име и нема проблем. Еве, подарок. Добро, ви благодарам многу. Господја Снежана, еве уште едно CD ќе се добиете вие. Македонска народна музика со Ѓоко, не заборавни рефрени.
Две цириња за вас. Многу му благодарам. Уживајте. Ви си здрав, многу му благодарам. Благодарам, благодарам, Снежана, да сте здрави. Благодарам и на вас. Ви благодарам и на вас. Голем поздрав. Одиме понатаму со следно јавување. Имаме уште цединја. Кажавме дека ќе ги поделиме да уживате нели за великденските празници со убава и квалитетна македонска музика. Дали го имаме и вториот гледач? Добар ден. Добар ден. Повелете, господине, кој ни се јавува? Дејан од Ресен. Како сте? Добро, ви како сте? Одлично, еве. Јас со Гјоко сум секогаш одлично. Супер, супер. Мило ми е. Како е во Ресен? Во Ресен е ладно. Прекрасно. А ладно ли е? Убаво, убаво, ладно. Пријатно е, не е многу ладно. Некако како зима да иде, некако лето. Тука во Скопје ладничко е. Ќе има подобри денови, ајде. Е, како не, секако дека ќе има. Вака сега, и вие имате едно CD подарок. Можете да се пратите некој кој имате во Скопје роднини, пријатели, да дојдат да го подигнат во ваше име. Па ми рекоја, немаат проблем, ќе ви опратиме преку пошта во Ресен. Е, преку пошта, не знам дали ќе ви го пратиме, ама може да си пратите вие некој тука па да си го подегне најсигурно е. Може така? Јас не знам, таа ми ветија. А вие имате некој во Скопје, верувам дека имате? Па... Ке се снајдеме? Добро, ќе видиме. Ке се снајдеме? Остави ме чадре, се му остави, па ќе по пошта рече ќе прати. Добро, е, јасна ако рекла по пошта, јасна ќе си пратиш. Да. Ете така, седето е тука, ви благодарам многу. Благодарам. Благодарам и на вас за јавувањето во Ресен. Леле, знаеш дека Ресен, мислам дека единствениот град во Македонија каде што не сум била, во Ресен. Имам еден и во Ресен, да. Преубав град. Имам и доста пријателчиња, другарчиња од Ресен, така да си ги поздравам. Голема чест. Така. Ета, прва прилика доаѓаме во Ресен. Одиме понатаму со следното јавување. Добар ден. Ало, дали имаме некој? Добар ден. Добар ден. Добар ден, Елена, и поздрав до канал 5, до сите гледачи до општина Дојран. Од Дојран се јавувате? Да, од Дојран. Како е таму, господјо? Многу добро да ви кажам, времето ни е врнеливо. Сакам да кажам и да го поздравам Дојко Дончев, многу ни се убави неговите песни и секогаш ги слушамо тука во Гергелија на... И да ги слушате. Да, епе. Тие песнички се убави, прајни од срце. И многу ни се убави да знаеш оти и нисто по туѓа, па знаеме како е. Уште кога ќе ја слушаме песните, да ви кажа, срцето ми се натажува. Толку му се добри песничките, свака му част таа мајка што го родила, да биде жив и здрав, да ни продолжи нашата македонска песна да се слуша на цел свет и во нашата мила Македонија. От имаме такви добри пејачи, добри со добар глас и Господа ни ги чува каде што одат, да бидат живи и здрави со семејствата, со мајките, татковците и со нас сите македонци. Треба да си го цениме квалитетот. Такви пејачи кои ги имаме. Така е, да ги цениме квалитетните пејачи кај нас дека ги имаме, така? Тетка Рушка во поздрава од Дојран општина, Дојран сите кои што таму во странство, и сите да бидете живи и здрави, продолжите со нашите македонски убави песни само за Македонија да пеете. Така благодариме, е, Петка Руска, браво. Поздрав и од нас, од студиото до вас. Од Петка Руска, цело семејство. Така е, имате CD Тетка Руска овде во Скопје. Хвала. Слободно да. Можете, кога и да сакате да дојдете, си го подигнете или да пратите некој. Ви благодарам за јавувањето. Ќе пратам некој пријателки таму роднини. Ете така, голем поздрав од Дојран. Убавите песни. Поздрав, поздрав се на љубаво, да. Прва прилика е доаѓам и во Дојран, ете уште еден град каде што не сме биле одамна, но ќе дојдеме. Сега ќе ве оставам со краток блок на реклами. Имаме уште цединја за вас. Не заборавајте, останете тука, имаме уште 4 цединја, така да доколку се јавите ќе можете да си ги добиете и да си ги подигнете овде од канал 5 телевизија. Останете со нас. Да, токму така се враќаме назад. Јас и Гјоко си се заслушавме македонска музика. Нормално сме на YouTube, а ние продолжуваме понатаму. Имаме уште колку? Да, уште 10 минутки до самиот крај за да ви доделиме уште неколку цединија на нашите драги гледачи. Еве имаме веќе уште 3 незаборавни рефрени. Не заборавајте дека Гјоко Јовиќ е наш денешен гостин за сите оние кои што можеби малку подоцна се вклучија во емисијата и се разговараме за многу работи. Баш и немаме една буквална тема со Гјоко за која што можеме да зборуваме.
туку, каде не водим муабетот, таму се тераме. Успех, неуспех нема, тоа се животни предизвици, фамилија, музика, кариера, патувања, турнеи и така натаму. За да не чекаат гледачите, знам дека веќе имаме некој на телефонската линија. Ало, добар ден, дали се слушаме? Ало. Повелета, кој ли се јавува? Да, сина од Кичево. Од Кичево? Како сте, господјо? Да. Добри, супер. Како е во Кичево? Па, врнежливо. Само за дома? Да. И за добра музика. И за добра музика, да. Кажете ми, дали ви се допадна музиката на Ѓоко? Супер. Обожаватели сме и одвајду стеахме да ви добиеме. Да. Кажете ми, си слушате вака македонска музика? Да. Баш ми е драго. Со кого не гледате сега дома? Па со децата сме моментално. Со внуците? Голем поздрав до сите. Парките. Така, еве, поздравуваме овде од нашето студио, ви подаруваме едно CD. Фала, благодарам. Тука ќе ве чека кај нас во канал 5, така да слободно можете да пратите некој доколку вие не можете да дојдете и да уживате во македонската народна музика. Фала многу. Поздрав до Кичево, поздрав до Кичево. Ајде да ги вклучиме уште другите двајца гледачи кои што знам дека веќе чекаат, па да се продолжиме со разговорот. Добар ден. Ало, добар ден. Повелета, кој ни се јавува? Зоран Дубачевски. Од каде се јавувате, господине Зоран? Од Крушево. Од Крушево, леле, од сите градови денеска ни се јавија. Во Крушево какво е времето? Па добро е, облачно е. Облачно, ладно. Да. Ѓоко, кога последен пат беше во Крушево? Оф, Крушево бев пред година и година. Минатата година. Да. Одамна не сме биле во Крушево, треба да го посетиме. Обавезно да дојдите. Ете така. Со кого не гледате? Па дома, со домашните. Да, сите голем да ги поздравите. Голем поздрав до сите дома. Па многу поздрав и вас. Ете така. Имате едно CD овде кај нас во канал 5 телевизија, не заборавни рефрени. Ви благодарам многу. Ми благодарам многу. Голем поздрав и до Крушево. Ајде да видиме уште едно CD имаме од каде ќе ни се јави следниот гледач или гледачка. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Марија до Ѓоко едно прашање. Ајде слободно. Дали професорката наставничка што беше по музичко во 26 јули ви е сестра? А не. Не, добро. Немам сестра. Јас се извинувам, бидејќи. Нема проблем. Никак. Да, да. Обожавател на вас. Од каде се јавувате, господјо? Од Скопје. Од Скопје? Да. Добро. А дали ви се допадна песната за Великден? Не да ми се допадна, него на срце ми остана. Јас мислам дека за крај треба уште еднаш да ја пуштиме. Мелем на душата е. О, колку убаво. Кажете ми, имате вие, не знам, фамилија во странство негде? Имам, внук во Австралија. И еден во Германија. Е, ке се дојдат ли за Великден? Од сестрите. Едниот внук ми е во Австралија, многу далеко, а другиот ми е во Германија. Ке се дојдат ли за Великден или не планираат? А, не, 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 не. Тешко. Тешко, тие се таму. Тешко, да. Да, до, да, да. Добро. Туѓино јабано е. Како? Туѓина јабана. Туѓина јабана, да. Тоа често го слушаме, знам. Да, си страдаме ние роднините, но сепак се гледаме. Така, ви благодарам многу. Ете, имате CD подарок од нас. Добро, не си исклучи гледачката. Слободно можете да се дојдете во канал 5 телевизија, затоа што кажавте дека се јавувате од Скопје и слободно да си го подигнете од тука. Туѓина јабана. Многу често го кажува тоа луѓето, посебно кога имаат... Искористен момент кај Благоја Груевски, една прекрасна песна. Туѓино јабано, која што навистина еве, мислам дека не поминува концерт да не отпееме неговата песна. Да, баже. Кој вака песни најчесто се пеат Ѓоко на настапи? Па најчесто се пеат, леле, сега ако земам да ги набројам, тоа се многу песни. Многу песни пееме, не знам, сега не знам која сите наши македонски песни се пеат, ги пееме од скоро сите од моите албуми, но најчесто се пее од колеги вака едни други песни. Обавезно се пее. Македонско девојче, во Струмица на улица, Битола мој роден крај, Подрум ода мајче, Ја излези Ѓурѓо. Еве, значи Розо што... моја сега 100% се пее или не па, баш толку? Ја пееме, да, ја пееме, но не како пример овие песни што ги набрав. Тоа се песни што и бисар балкански едно име имаме, добро, веќе ми почнуваат да тетуваат повеќе, така да тие се песни кои што не е поминува ниту една забава без нив. Леле, колку во режија, ве молам, спотот за Великден ми сакал уште еднаш да ја одјавиме емисијата со тој спот, да ми оставите неколку минутки се до самиот крај. Ѓоко, кажи ми, за Великден кажа дека ќе си бидете дома?
Па дома ќе бидеме преку ден на вечер, секогаш негде работиме, свириме со бендот. Mm-hmm. За Великден сега тоа саботата на вечер ќе бидеме во Платинум клуб Платинум во Струмица, mm-hmm. а неделата сме во еден прекрасен ресторан кој е дома, сигурно имате слушното за дома, тоа е во Куманово. И тоа е веќе све распродадено и во Платинум и во Куманово во дома, така да останува само да си журкаме, но пред тоа сме си со фамилиите дома. Да, не смееме тоа да го заборавиме. Кажи ми, некое патување сега надвор од Македонија во скоро? Патување ќе имаме сега во Шведска, но еве мора на вистина да си ги поздравам сите мои пријатели во Шведска, во Германија, во Айнбек, Германија, кои што нам ми стигаат многу пораки. Аха. Во Швајцарија и еве сите други што ги заборавив, еден голем поздрав за сите вас. Да, знам јас дека често знаат да ни се јават луѓе вака надвор од Македонија, не знам зошто денеска, најверојатно не можеле да добијат, но не гледаат на секаде. Да, да, еве ми пишува дека и цел време на телефонот да стига пораки. Да, не може да добијат и затоа мораш да ги поздрав. Така е, да, јас би сакала да се ги поздравиме нормално сите наши гледачи кои што се надвор од нашата држава, затоа што како што кажав, често ни се јавуваат овде. Знам дека не можете да добиете, цело време стигаат пораки, баш ни е драго што сте заедно со нас и што не следите и мене и Гјоко и канал 5 телевизија, и пак треба да се дружиме народно како што кажавме, така цела фамилија да се собереме. Така е, да. Гјоко, како што одлучивме, јас би сакала со за Великден спотот да ја одјавиме оваа емисија. Последни за неколку секунди би сакала да зате се заблагодарам што дојда. Баш не убаво вака претпразнична ни оваа недела, па мислам дека убав разговор се направивме. Целта ни е нели да се ги сплотиме сите заедно, затоа што великденските празници ми се лично мене после божикните омилени, тоа е време каде што треба да се посветите на себе, на вашите најсакани, на Бога, на родителите, и верувам дека ќе живеете во убава хармонија и во мир сите овие денови кои што ни престојуваат. Баш ти благодарам што дојде денес, што ми беше гостин. Благодарам на поканата, еве реков дека наредно доаѓам фамилијарно. Да, сите овде многу столчиња ќе треба да наместиме, да. Но воопшто не е проблем. Јас ти благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Од мене до сите гледачи. Така, ви благодарам и на вас, драги наши, што бевте денес заедно со нас. Честитки на сите вие кои што си освоивте CD. Би сакала со спотот за песната за Великден да ја одјавиме оваа емисија. Навистина ми е драго што бевте со нас. Уживајте во овие во денот, уживајте, се гледаме ние повторно утре со почеток од 13 часот. Пријатно. Гледа
skoro se kojde. Eve ja si stignam doma, baš za velik den. Vnuci gleda sol zironi i kipak muva. Moji čeda porasnale. Ne ja bi te.